Prosvetno delo dneska je gostin na Факултетот за образовни науки при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Со еден убав повод направивме еден заеднички проект, издадовме издание кое го насловивме Играфија сега играј ти, збирка на традиционални и современи игри, и имаме голема чест и задоволство денеска да го промовираме пред штипската јавност. Ова издание представува соединување на теоријата, праксата и издавачот Просветно дело, редакција Детска радост, кој што секогаш имал слух, внимание и желба да објавува изданија кои што ќе бидат корисни во практиката, како во предучилишното, така и во училишното воспитание. Овој прирачник настана како резултат на долгогодишна плодна соработка помеѓу Педагошкиот факултет, односно Факултет за образовни науки и детските градинки. Во конкретниот случај, детската градинка Астибо од Штип. Отвореността за соработката низ повеќе годишното планирање, реализирање на практичната работа, споделувањето на идеите и искуствата вроди со плод, она што заради кое што сме денес тука. Ние всушност направивме еден спој помеѓу теоријата и практиката, обидувајки се да се спротиставиме на времето на заборавот, нашите традиционални игри да ги ставиме во функција на воспитувањето на младата детска личност. Се разбира дека теоријата е едно, но праксата е друго. Она што ние го направивме тука, се обидовме да го ставиме како завет на генерациите идни. И на децата, но и за воспитувачите и генерациите по нашето идат. Оваа прилика ја користам и јавно уште еднаш да се заблагодарам на нашата отворена соработка со детската градинка Астибо и особено со педагогот Елизабета Симоновска, која што заедно, значи заедно ние двете работевме на сублимирање, односно поместување помеѓу две корици на едно богато теоретско-практично искуство. Што содржи овој приречник? Содржи игри кои што се имаат првенствено воспитна функција, потикнуваат на пријателство, соработка, почитување, меѓусебно почитување, самопочит и сите воспитни параметри, но содржат и опис на самата игра. Се разбира, не се исцрпени сите традиционални игри, овде се застапени и современи игри, и затоа овој прирачник не е наменет исклучиво за воспитувачите, туку како што можете да видите на предните страници е наменета за сите оние што ги почитуваат децата. Создавајќи го прирачникот, прво и основна цел и водилка ни беше тоа, холистичкиот развој на децата. Не можеме да избегнеме од современите достигнувања, од новите технологии кои што ги имаме, кои што им се надофат на децата. Меѓутоа, потребата од правилен развој и раст на децата во најрана возраст, да треба заедно сите да водиме сметка, и родителите, и ние вработените во детските градинки, практикувајќи подвижни игри кои што на децата ќе им овозможат правилен раст и развој. Сведоци сме сите дека се почесто слушаме за проблеми и во развојот кај децата околу искривување на кичми заради неправилно и долго седење. Сведоци сме од нашите истражувања кои што сме ги правеле во нашата градинка за развојот на говорот, дека кај децата имаме голем проблем со развојот на говорот во смисла на неправилен говор, на сиромашен вокабулар, што е резултат на користење на новите технологии, компјутери, седење пред телевизор, што е еднонасочна комуникација. Затоа придовме кон создавање на овој прирачник, пред се да ги запишеме сите дел од игрите кои што се согласни со возраста на децата од градинките до 6 годишна возраст, па и понатаму, да излезат децата од дома, да ги практикуваат игрите заедно со своето семејство, со своите родители, заради тоа што во градинките неизбежно и неизоставен дел се игрите во воспитанието и образованието, затоа што преку играта децата растат, учат, стекнуваат нови знаења и искуства. Прирачниците се наменети во главно за воспитувачите, за да можат да ги користат и да ги практикуваат заедно со своите деца игрите во занималната или во дворот на установите. Да, децата покажуваат интерес, со задоволство ги играат сите игри, и заради тоа задоволството е многу поголемо од издавањето на овој прирачник, заради тоа што сите илустрации во
прирачникот се направени од практична примена на игрите со децата во нашата установа. Кои игри ги опишувате? Во главно се тоа поголем дел од традиционалните игри, да, како што каже и професорката, да бидат завет за идните генерации, да ги исфрлиме од забаверот. Да, и криенка, ластик, играње на джамли, игре мачка покрај тебе, сите игри кои што сме ги играле ние, што сме ги пренеле на нашите деца, а сега ги пренесуваме на новите генерации кои стигнуваат и престојуваат во нашата установа. Верувам дека овој прирачник ќе биде искористен во сите предучилишни установи широм нашата република и се надевам дека ова ќе биде поттик за сите воспитувачи и вработени во градинките да дадат свој придонес, па да запишат и некои нови игри, заради тоа што во еден прирачник не може да биде се вметнато и запишано. Така што секој крај, знаете, како што и во говорот имаме диалекти, така и секој крај има и свои традиционални игри, кои што би било добро да бидат поместени во вакви прирачници и нашето богатство да биде зачувано во прирачници, кои што ќе го негуваме и ќе го практикуваме понатаму. Да ја промовирам оваа книга, прирачник, играв јас сега игра и ти, од авторите, професор доктор Снежана Мирашчиева и госпоѓа Елизабета Симоновска, педагог од детската установа Стива. Книгата прирачник има огромна едукативна вредност, посебно е значена не само за сегашните генерации, но и за генерациите кои што следуваат понатаму. Значи, ни овозможува да ја зачуваме онаа традиционална игра од заборавот, да ја играме и да се исклучиме од оној свет кој што значи седење пред компјутер, седење пред дигиталните мрежи и слично, за да можеме да се препуштиме на она детското во нас. Да ги играме игрите кои што ги играле нашите баби, прабаби, прадедовци, ги игравме ние како деца, јас сум сепак една од повозрасните, меѓутоа ќе ги играат и се надеваме дека ќе ги играат и сегашните и понатаму идните генерации. Уместување помеѓу две корици на едно богато теоретско практично искуство. Што содржи во оваа книга? Овој
приречник? Содржи игри кои што се имаат првенствено воспитна функција, потикнуваат на пријателство, соработка, почитување, меѓусебно почитување, самопочит и сите воспитни параметри, но содржат и опис на самата игра. Се разбира, не се исцрпени сите традиционални игри, овде се застапени и современи игри, и зато овој прирачник не е наменет исклучиво за воспитувачите, туку како што можете да видите на предните страници, е наменета за сите оние што ги почитуваат децата. Децата еве повеќето се на компјутерите, им помегна или ова да дознаат за игрите кои што порано се играле? За ова практично искуство мислам дека колешката Елизавета може повеќе да ви каже. Создавајќи го прирачникот, прва и основна цел и водилка ни беше тоа, холистичкиот развој на децата. Не можеме да избегнеме од современите достигнувања, од новите технологии кои што ги имаме, кои што им се надофат на децата. Меѓутоа, потребата од правилен развој и раст на децата во најрана возраст треба заедно сите да водиме сметка, и родителите, и ние вработените во детските градинки, практикувајќи подвижни игри кои што на децата ќе им овозможат правилен раст и развој. Сведоци сме сите дека се почесто слушаме за проблеми и во развојот кај децата околу искривување на кичми заради неправилно и долго седење. Сведоци сме од нашите истражувања кои што сме ги правеле во нашата градинка за развојот на говорот, дека кај децата имаме голем проблем со развојот на говорот во смисла на неправилен говор, на сиромашен вокабулар, што е резултат на користење на новите технологии, компјутери, седење пред телевизор, што е еднонасочна комуникација. Затоа придовме кон создавање на овој прирачник, пред се да ги запишеме сите дел од игрите кои што се согласни со возраста на децата од градинките до 6 годишна возраст, па и понатаму да излезат децата од дома, да ги практикуваат игрите заедно со своето семејство, со своите родители, заради тоа што во градинките неизбежно и неизоставен дел се игрите во воспитанието и образованието, затоа што преку играта децата растат, учат, стекнуваат нови знаења и искуства. Прирачниците се наменети во главно за воспитувачите, за да можат да ги користат и да ги практикуваат заедно со своите деца игрите во занималната или во дворот на установите. Да, децата покажуваат интерес, со задоволство ги играат сите игри и заради тоа задоволството е многу поголемо од издавањето на овој прирачник, заради тоа што сите илустрации во прирачникот се направени од практична примена на игрите со децата во нашата установа. Кои игри ги опишувате? Во главно се тоа поголем дел од традиционалните игри, да, како што каже и професорката, да бидат завет за идните генерации, да ги исфрлиме од забаверот. Па да, и криенка, ластик, играње на джамли, играј мачка покрај тебе. Сите игри кои што сме ги играле ние, што сме ги пренеле на нашите деца, а сега ги пренесуваме на новите генерации кои стигнуваат и престојуваат во нашата установа. Верувам дека овој прирачник ќе биде искористен во сите предучилишни установи широм нашата република и се надевам дека ова ќе биде поттик за сите воспитувачи. Воспитувачи, вработени во градинките, да дадат свој придонес, па да запишат и некои нови игри, заради тоа што во еден прирачник не може да биде се вметнато и запишано. Така што секој крај, знаете, како што и во говорот имаме диалекти, така и секој крај има и своји традиционални игри, кои што би било добро да бидат поместени во вакви прирачници и нашето богатство да биде зачувано во прирачници, кои што ќе го негуваме и ќе го практикуваме понатаму. Денес ми е некоја почеста да го промовирам, да ја промовирам оваа книга, прирачник, играв јас сега играј ти, од авторите, професор доктор Снежана Мирашчиева и госпоѓа Елизабета Симоновска, педагог од детската установа Стиво. Книгата Прирачник има огромна едукативна вредност, посебно е значена не само за сегашните генерации, но и за генерациите кои што следуваат понатаму. Значи, ни овозможува да ја зачуваме онаа традиционална игра од заборавот, да ја играме
и да се исклучиме од оној свет кој што значи седење пред компјутер, седење пред дигиталните мрежи и слично, за да можеме да се препуштиме на оно детското во нас, да ги играме игрите кои што ги играле нашите баби, прабави, прадедовци, ги игравме ние како деца, јас сум сепак една од повозрасните, меѓутоа ќе ги играат и се надеваме дека ќе ги играат и сегашните и понатаму идните генерации. Снежана Јованова Митковска.